posle včerašnja ta moja odluka ne može da obleze su evropsko znamen. Treba da odi u redovna procedura. A što će se sluči, kako što vika Ustavot, so 61 glas, ako go donesa denes ga potiš. Imame obrazloženje, dadov obrazloženje včera. Pred mesec dena, Европската комисија, значи Европска унија од Брисел, праќа писмо до владата. До владата. И вели, во процедура, во собрание, имате закон со кој практично се злоупотребува Европското знаме, бидејќи таква Европска директива нема. Меѓутоа, пратениците тераат до крај, го усвојуваат тој закон. Пред неколку дена доаѓа Европскиот амбасадор Гир кај мене и вели, ова е злоупотреба уште една во серија на Европското знаме. Значи, никој не спори дали е законот добар или лош. Вели, не смее да биде злоупотребувано Европското знаме. Ако сакаме да одиме во Европска унија, мораме пред да станеме членки да се однесуваме како прави европјани. Вели, ова е на балкански начин, а во извештајот за вашиот прогрес, во октомври што се објава секоја година, имаме серија критики зашто некој закони ги носиме на таков начин. Значи, мора да има прецизна европска директива со број и датум кога е донесена, во овој случај такво нешто нема. И затоа треба законот да оди во редовна процедура и да не трае само 2-3 дена целата расправа. Само тоа е. Значи, не велиме дали е добар или лош законот како содржина, може да е одличен, меѓутоа велиме мора да се однесуваме како Европа, пред да бидеме Европа. Значи, ја не навлегувам во тоа. Ја ви викам, имам приметба писмено добиено од Европска унија дека се злоупотребува европско знаме, бидејќи јас сум легалист, за мене е најважна работа, тоа да го нема. Се друго може кога ќе иде у редовна процедура, ќе ги чуеме аргументите и на едните и на другите, и македонската јавност ќе ги чуе и ќе заклучиме што е најдобро за нашата. Вие како претседател дали го не навлегував ја воопшто во содржината, ви кажувам го вратив заради тоа што беше злоупотребено европското знаме и затоа имав писмена на писмено добиено од Европската комисија. Дали